Здраво, дечки, јас сум Бојана, имам 28 години и живеам во Скопје, еден од најзагадените градови во нашата земја, па и во светот. Сакам да споделам неколку работи кои што ги практикувам за зачувување на нашата животна средина. При пазарење секогаш користам платнени торби наместо пластични кеси и се трудам производите што ги купувам да бидат спакувани во стаклена или хартиена амбалажа, додека пластиката ја рециклирам, а на стаклото гледам да му најдам друга пренамена. Користам cruelty free брендови, односно брендови кои што не ги тестираат своите производи на животни, кои што ги пакуваат производите во рециклирана пластика или пак не користат никаква амбалажа. Не конзумирам производи од животинско потекло, односно сум веган, бидејќи ги сакам животните и сакам да имаат и тие живот како нас. И сметам дека месната индустрија и фармите се еден од најголемите загадувачи на нашата планета. Имам учествувано во повеќе акции за собирање на отпад и секогаш кога сум во природа, гледам да го соберам ѓубрето кое што било оставено пред мене. И најважно, секогаш и секојдневно се трудам да им влијаам на луѓето околу мене да превземат било каква иницијатива за зачувување на нашата средина и затоа се надам дека со снимање на ова видео ќе ве поттикнам и вас да превземете нешто. Чао!